Добар ден. Дневник еден на регионалната О2 телевизија. Петочно издание. Во него. Драстично намалување на цената на становите во Охрид истакнува директорот на Акционерското друштво за стамбени деловен простор Цветко Грозданов. Исламските екстремистички групи го рушат угледот на исламската вера во целост, вели за О2 поранешен струшки муфтија. Продолжуваат препокувањата околу концесиите за струшките плажи. Заинтересираноста за водичи на планина во Охрид од ден на ден расте. Здружението на пензионери денеска одржа собир по повод празникот на жената 8 март. Поетско читање во Охридската градска библиотека. Здружението на пензионери започна со прославите за 8 март. Слободан Кајмаковски од Струга во мај ќе ја представува Македонија на К1 турнирот во кикбокс во Марсеј, Франција. Ова се само дел од настаните кои што ги обработуваше информативната редакција на О2 телевизија. Гледајте не. Драстично намалена цената на становите во Охрид, вели директорот на јавното предпријатие за станбени деловен простор Цветко Грозданов. Исламските екстремистички групи го рушат угледот на исламската вера, вели Ферат Полиси поранешен струшки муфтија. Харисон Форд тешко повреден во авионска несреќа. Од јавното предпријатие за стамбени деловен простор денеска истакнаа дека цената за метар квадратен за купување на стан во Охрид е драстично намалена. Истата изнесува 599 евра за метар квадратен. Цветко Грозданов, директор на ова акционерско друштво, апелира до сите граѓани да ја искористат оваа ретка можност која што им се дава и може би станува збор за досега најниската цена за метар квадратен. На овој начин сакаме да им овозможиме на граѓаните да обезбедат собствен кров над главата, додава тој. Намалена е цената за метар квадратен во Охрид на 40 станови кои се од комерцијален карактер. Директорот на јавното предпријатие за стамбен и деловен простор Цветко Грозданов истакна дека што се однесува за социјалните станови, рокот за поднесување барање за купување на становите е до 31 март. Ова намалување е едно од најниските и ваквата можност не треба да се пропушти, додава Грозданов. Цената од 599 евра по метар квадратен со првото надавање постигнува цена од 600 евра по метар квадратен, што сметам дека е ниска и реална цена за граѓаните во Охрид. Целта со ваквото намалување е сите граѓани во Охрид да добијат можност да си обезбедат собствен покрив над главата, вклучително со проектот Купи куќа, купи стан од страна на владата на Република Македонија. Се добива и субвенционирање во износ од околу 4 до 5000 евра од страна на државата доколку станува збор за стан од 50 квадрати, потенцира Грозданов. И би апелирал до сите граѓани кои што немаат стан да ја искористат оваа можност, затоа што ретко кога се спуштаат становите на оваа цена. Целта на нашето акционерско друштво е да ја регулираме цената на пазарот кога станува збор за становите, односно се јавуваме во улога на градежен барометар, вели директорот на јавното предпријатие за стамбен и деловен простор. Тој додава дека на тој начин се дава можност да се постигне на реална цена за метар квадратен за стан во Охридско-Струшкиот регион. Во овој регион моментално стагнира побарувачката за станови, најверојатно како последица на експанзијата на градење нови станови. Исламските екстремистички групи го рушат угледот на исламската вера во целост и истите заслужуваат крајна осуда од сите нас, вели поранешниот струшки муфтија професор доктор Ферат Полиси. Тој вели дека исламот значи мир, спокојство и толеранција, а не убивање и уништување на она што е спротивно на тебе. Како главни причини поради кои луѓето се приклучуваат кон ваквите екстремистички групации се прецерелигиозни и смета дека насилничките акции и убиства ќе им обезбедат повисоко место кај Аллах, што според изјавата на професорот Полиси е крајно неточно. Многу од нашите сограѓани, припадници на муслиманската вера, се се покритични во однос на исламистичката држава и нејзините деструктивни акции. Поранешниот струшки муфтија, професор доктор Ферат Полиси, вели дека највлијателната групација ИСИС и сите слични организации не смеат никако да се повикуваат на исламот, бидејќи тие со своите дејства го рушат угледот на исламската вера во целост. Тој додава дека сите овие деструктивни организации заслужуваат крајно осудување од сите нас и апелира дека мораме заеднички да најдеме начин како да ги уништиме. Тие рушат џами, тие убиват луѓе. Принципот на ислам не е тоа. Самиот пратеник, значи пророкот Мухамед, алейхиссалам, не правише вакви влијанија. Основата на исламот е мир. Ислам значи мир. Ислам значи спокојство. И ислам значи толеранција.
Исламската религија промовира позитивни вредности кои крајно се косат со максими и теории кои подразбираат насилство или убиство врз оној кој има различна религија од исламската. Како еден од главните мотиви поради кои луѓето се приклучуваат кон вакви организации, професор Полиси ги наведува секако економските, меѓутоа чести се и религиозните. Според поранешниот струшки муфтија, тоа се луѓе кои не ги разбираат нештата и сметат дека преку нивните насилни акции ќе добијат високо место во рајот, што е крајно неточно. Најголемите луѓе кои го сочинуваат современиот ислам во ово наше современо време, тие ги осудуваат овие настани и овие работи што ги гледаме денеска, што се прават војни во името на исламот. Убивањето и насилството во името на исламската вера е многу погрешно и за крајна осуда, вели професор доктор Полиси и додава дека не мора да убиваш за да добиеш високо место кај Алах, зашто гледано на назад самиот Божи пратеник не убивал, тој живеел и умрел по природен пат. Професорот апелира дека ниту еден од војните од екстремистичките организации не е никаков авторитет и апсолутно не е вреден за да се подлегне под негово влијание. Продолжува препукувањето околу концесиите за струшките плажи. Од една страна, осамениот градоначалник на Струга Зијадин Села и од друга страна, концесионерите заедно со пратеникот и поранешен градоначалник на Струга Рамис Мерко и министерот Јанакиевски. Законот за градежно земјиште во кое е поднесен аманман од страна на пратеникот на ДУИ поранешниот градоначалник Рамис Мерко за продолжување на концесиите за струшките плажи финишираше на пленарната седница во Собранието на Република Македонија пред еден месец. Новина во овој закон е давањето на краткорочен закуп на една изградено државно земјиште собственост на Република Македонија. Во овој закон влегуваат и плажите во Струга каде досегашниот закон им даваше можност на концесионерите закуп до најмногу 5 години, а сега тоа е изменато и покрај тие 5 години за купците има можност истиот да го продолжат за уште 3. Ставот и изјавите на сегашниот градоначалник на Струга Зијадин Села дека тоа важело за нови концесионери паѓа во вода, затоа што логично е да се продолжи договорот на уште 3 години на веќе постоечки концесионер. Ако Села го толкува законот дека продолжувањето важело за нов концесионер, тогаш како е можно да му продолжите нешто на некому ако притоа тоа е нов и нема никаков договор за стопанисување со плажите? Концесионерите велат дека и првичните договори од 5 години се уште важат и тоа до октомври 2015 година и дека ова што го прави Села е противзаконско. Има законска основа и правен основ да се прави вакво нешто. Ние ќе ги искористиме, се развиле се правни средства, веќе на известувањето приговараме, ќе побараме помош од правосудните органи, од државните органи и мислам дека мора на еден начин концесионарите да бидат заштитени, затоа што на плажите се вложени огромни средства, како на плажата што јас ја стопанисувам, така и на другите плажи. Има преку 5-6 милиони евра вложени и мислам дека ваквиот потек е многу лош за туризмот во Струга. Како се продолжи со вакви интенции, со вакви, како да речем, наговарања, заговарања, ќе уништиме туризмот во Струга. На Струшкото крајбреже во 2010 година беа подпишани договори со 11 концесионери за краткотраен закуп на плажите. Од тука според првичните договори закупнината на сите концесионери истекува годинава, а со новите законски измени истите беа продолжени за уште 3. Две вести од светот поврзани со временските неприлики. Во Соединетите Американски држави заглавени се во сојузната држава Контаки околу 100 возачи на камиони и лесни возила. Откажени се повеќе летови широм аеродромите од Соединетите Американски држави. Националната гарда е распределена со цел да им помогне на луѓето. Придудно слетал патнички авион на компанијата Делта на аеродромот Лагвардија во Њујорк, при што 24 лица најмалку биле повредени. Поради снежната бура во Соединетите Американски држави, 100 возачи на камиони и лесни возила во сојузната држава Кентаки останале заробени во снегот. Националната гарда била распоредена за да им помогне на луѓето кои во своите автомобили или камиони останале на патиштата. Повеќе од 200 камиони со приколки се парализирани, а откажани биле 4300 летови на аеродромите во Далас, Вашингтон и Филаделфија. Во голем број градови локалните власти ги затворили училиштата, а населението го предупредиле за потенцијална опасност од влошување на времето. Освен училиштата, за денеска и многу локални државни институции ширум погоденото подрачје. Најавиле дека ќе бидат затворени, пренел Ројтерс. По пресредна силната бура, гувернерот на Западна Вирџинија, Ерл Рој Томблин, ја мобилизирал и Државната национална гарда, додека гувернерот на Луизијана, Боби Джиндал, прогласил вонредна состојба. Откажани биле вкупно 2829 летови на авионите, а најтешко било на меѓународниот аеродром Далас Форт Ворт.
Најмалку 24 лица биле повредени денеска како резултат на принудно слетување на патнички авион на компанијата Делта на аеродромот Лагвардија, објавиле локалните власти. Повеќето од повредените биле со полесни повреди. Тројца од нив биле пренесени во болница. Авионот Макдонел Даглас МД-88 со 127 патници и 5 член екипаж летал за Нью Йорк од Атланта, Джорджија. За време на слетувањето излетал надвор од патеката и удрил со носот во земјата. Авионот ја урнал оградата и застанал на само неколку метри од заливот кој се наоѓа до аеродромот. Причината за инцидентот најверојатно се лошите временски услови. Имено во градот за последните неколку часа врнело обилно снег и на патеката се формирало мраз. Заинтересираноста за водичи на планина во Охрид од ден на ден расте, вели Антонио Додевски, генерален секретар на Македонската асоциација на водичи во планина. Додевски појаснува дека во тек е огласот за обука на една нова генерација на планински водачи кои што ќе бидат обучени за работа со странските туристи. Тој воедно потенцира дека обуката е бесплатна. Ке се обучува нова генерација на водичи во планина, како што истакнува Антонио Додевски, генерален секретар на Македонската асоциација на водичи во планина. Во моментов на локалните жители од Охридско-Преспанскиот, Пелагонискиот и Полошкиот регион им се нуди одлична можност за самовработување и добар начин на заработка. Додевски додава дека проектот се спроведува во соработка со ГИС програмата во Македонија. Тоа е еден пообемен проект каде што ќе се работи една, ќе се маркира, ќе се уредува една поголема планинарска трансферзала, ќе бидат обучувани локалци, значи од местните, од локалните рурални средини за прием и работа и третирање на странски гости, на туристи, и ќе бидат обучени, што е она најинтересно, значи ќе бидат покриени трошоците за обука на една нова генерација на водачи од овој регион. Заинтересираноста за водичи на планина од ден на ден расте и не само во Охрид, туку и во цела Македонија, нагласува Додевски. Тој воено напоменува дека обуката се димензионира според претходното искуство на заинтересираните кандидати, при што потенцира дека на почетокот од обуката ќе биде спроведено тестирање. Ќе се прави селекција. За жал, бројот е ограничен на луѓе кои што ќе можат да се вклучат, а интересот за сега барем е повеќе од задоволителен. Условите се многу општи. Прво треба да е полнолетно лице, да има завршено средно образование, да познава барем базични познавања, да има некој странски јазик и нормално да има основни познавања од движење на планина. Од Македонската асоциација на интернационални водичи на планина истакнуваат дека ваквите обуки представуваат еден добар начин на заработка и отворање на можностите за самовработување, бидејќи развојот на планинскиот туризам е во нагорен тренд. Традицијата на скијање во Тетово продолжува. Скијачкиот клуб Љуботен повторно се зафати со организација на надпреварите за деца во дисциплините слалом и велеслалом. Очекуваат учесници да пристигнат од клубовите во Македонија и од неколку балкански земји. Санда Србиновска, телевизија Ултра од Тетово, разговара на оваа тема со представникот на скијачкиот клуб Љуботен Жарко Трповски. Господине Трповски, започнува уште едно издание на тетовските спортисти на Шарпланински клуб за деца. Кога ќе се одржи и кој ќе учествува на него? Овогодишниот детски натпревар, кој што веќе стана традиција од почувајќи од 2009 година понаваму, ќе се одржи на 21. и 22. март викендот, во сабота и во недела. И сега му даваме од оваа година еден посебен назив, а тоа е Шарпланински клуб за деца. Инаку тоа е званичен натпревар во рамките на програмата на Скијачката федерација на Македонија, како отворено државно првенство за деца циципани и снегулки, тоа значи за возрасти за деца од 6 до 16 години. Дали ова представува и продолжување на традицијата што Тетово и Скијачкиот клуб Љуботен ги имаат низ годините наназад? Па секако, знаете дека ние тетовчани се многу врзани за Попова шапка, за скијањето и посебно за Шарпланинскиот клуб. Тоа е најголемиот скијачки бренд во скијањето во Македонија воопшто. Со тоа што започнал првиот Шарпланински клуб како меѓународен скијачки натпревар 1947 година и како прв меѓународен натпревар на Балкан. Иначе скијачкиот клуб Љуботен својот почеток го датира од
1929. година како секција на планинарскиот клуб Љубоде. Кој секција учествува на Шарпланинскиот клуб за деца за следниот викенд 21-22? Покани се пратени до сите скијачки клубови во Македонија. Меѓутоа, првенството има карактер на отворено првенство, што значи ќе ги поканиме сите скијачки клубови од соседните земји. Е сега да ги, еве да ги наредам, тоа се од Грција, Бугарија, Србија, Црна Гора, Косово и Албанија. Општина Вевчани и подружницата на Асоцијацијата на агенции за локална демократија денеска потпишаа меморандум за соработка за спроведување на проектот Балканска регионална платформа за младинско учество и диалог. Станува збор за едногодишен проект кој што е поддржан од страна на Европската комисија во рамките на ИПА оперативниот грант за развој на граѓански организации, промоција на социјално-економско вклучување на маргинализираните групи, особено младите. Подпишан меморандум помеѓу Општина Вевчани и подружницата на Асоцијацијата на агенции за локална демократија АЛДА за соработка за спроведување на проектот Балканска регионална платформа за младинско учество и диалог. Општина Вевчани е партнер од Македонија и член на управниот одбор на платформата за младинско учество и диалог. Балканската регионална платформа за младинско учество и диалог е координирана од Асоцијацијата на агенции за локална демократија АЛДА со седиште во Страсбург во партнерство со 7 агенции за локална демократија АЛДА Скопје и 8 општини од земјите од Западен Балкан. Креирањето на Балканската регионална платформа за младинско учество и диалог е едногодишен проект поддржан од страна на Европската комисија во рамките на ИПА оперативниот грант за развој на граѓански организации. Приоритет 5 – промоција на социјално и економско вклучување на маргинализирани групи, особено млади. Помеѓу повеќето цели на проектот се и следните кои се специфични. Креирање на регионална мрежа за локална демократија составена од граѓанските организации и локални власти, со активно учество на младите од земјите од Западен Балкан за промоција на младинското учество на локално ниво. Јакнење на капацитетите на младите од Западен Балкан за активно граѓанство и учество во процесот на донесување одлуки. Зголемување на интересот на локалните власти во земјите од Западен Балкан за потребите на младите во процесот на донесување одлуки согласно европските стандарди. Зголемување на свеста на локалните власти, граѓанските организации и младите лидери во земјите од Западен Балкан за европските стандарди и практики за младинското учество и регионалниот импакт на европските програми за 2014-2020 година. Особено на програмите за млади. Општина Вевчани во координација со АЛДА Скопје ќе учествува во спроведување на повеќе локални активности. Време трајањето на проектот е од 1 јануари до 31 декември 2015 година, со план за понатамошно действување и развивање на платформата во наредниот тригодишен период. Делегација на младиот Азербејџан денеска го посети локалниот совет на млади на општина Охрид. Портпаролот на Советот на млади на Охрид, Павел Доневски, истакна дека преку ваквите посети се отвараат можности за соработка со другите земји. Ова е можност да се разменат искуства на сите млади од различни земји, како и да се овозможи идна соработка и проекти во догледно време. Делегацијата од Азербејџан за прв пат е во Македонија и е воодушевена од гостопримливоста. Локалниот совет на млади од Охрид продолжува со своите иницијативи за запознавање и соработка со младите од други земји. Денес на гостини е делегација на млади од Азербејџан, со која ќе имаме можност да разговараме за животот на младите во различни земји, како и да споделуваме различни искуства, вели Павел Донески, портпарол на Советот на млади на Охрид. Покрај тоа, на овој начин се овозможува да се оствари една соработка и да се договорат проекти на кои заедно би работеле. Ваквите иницијативи се секогаш добре дојдени и тие може да придонесат за едно поголемо сближување на младите луѓе од овие две земји и зошто да не за заеднички проекти, идеи и активности кои што може да произлезат од овие средби и кои што би ги реализирале на заедничка корист. И од делегацијата на млади на Азербејџан со позитивни впечатоци за Македонија. За прв пат сме тука, бевме во Вевчани, а сега и во Охрид, вели Лаур Акбар, претседател на Советот на млади во Азербејџан. Ова е прекрасно искуство, како и можност за една соработка и размена на младите во различни земји, додава тој.
До денес сме посетили многу земји. За прв пат сме во Македонија. На ваквите средби разговараме за предизвиците и проблемите кои можеме да ги решаваме заедно, како и да споделиме различни мислења. На денешната средба присутен беше и заменик градоначалникот Ангел Јанев, кој исто така го изрази своето задоволство. Само преку вакви иницијативи младите имаат и ќе имаат можност за размена на своите искуства, како и да научат што повеќе и за другите култури, истакна во своето обраќање заменик градоначалникот. Здружението на пензионери денеска одржа собир по повод празникот на жената 8 март. На собирот присуствуваше заменик градоначалникот Ангел Јанев, а самиот собир беше поделен на два дела – свечен и хуманитарен. На крајот од свечеността на сите присутни жени им беше поделен од свеќе. По повод празникот на жената 8 март, Здружението на пензионери денеска одржа собир во чест на жените кои го слават овој празник. Собирот во чест на сите жени, со милозвучна мелодија на виолина го отвори малата Мила Додевска, а самата свеченост имаше и двојна намена. Денеска сме собрани да одбележиме по повод 8 март, денот на жената, да го одбележиме истиот, бидејќи традиционално секоја година го одбележуваме. Денешната програма се состои од два дела. Едниот дел е свечен, а вториот дел е хуманитарен. Во свечаниот дел беа изведени рецитали од детската рецитаторска група Развигорче, а се зборуваше и за значењето на жената во општеството и празникот. Во склоп на така наречената меѓугенерацијска соработка, додава Балеска, во вториот дел од свечаноста, активот на жени организираше хуманитарна акција која вклучува донирање на квалитетна облека за оние на кои им е најнеопходна. Секоја година активот на жени организираме големи акции за собирање на квалитетна облека, која што испрана, испеглана, и сите жени, донаторки што се, се собираат тука и ние ги пакуваме во пакети со налепници од Црвен крст и таа донација ја даваме на Црвениот крст. На свечаноста присуствуваше и заменик градоначалникот Ангел Јанев, кој им го честита овој празник на сите жени и врачи цвеќе на председателката на активот на жени Ружа Балеска. Јас ја поздравувам оваа нивна иницијатива, тие секогодно не забораваат на понежниот пол на повозрастната генерација, извраќаат една прекрасна порака. Сакам ова прилика во моје име, во името на градоначалникот на Општината Охрид, во името на локалната самоуправа, на сите жени да им го честитам празникот, тој е во недела, меѓутоа е малку однапред. Се надеваме дека оваа традиција во чест на жените нема да престане, додаде Јанев. Активот на жени во склоп на Здружението на пензионери Охрид оваа година празникот 8 март ќе го прослави во хотел Коцаре од 12 до 17 часот. Денес во Прличевата одеја при библиотеката Григор Прличев се одржа Охридска поетска китка. Традиционално секоја година по повод 8 март денот на жената, охридските авторки се организираат и читаат поезија, вели директорката на библиотеката Александра Белиска. Авторката Наташа Митриска вели дека овој настан ја прославува женската поезија. На раскрсницата ги мерев стапките на гревовите што чекореа по коцките. Ги мерев стапките, распрснати и спрекинати, обоени во зелено. Со овие стихови авторката Елена Ангеловска го започна овогодинешното поетско читање «Поетска китка». Осум авторки од Охрид кои пишуваме поезија денес со своите авторски дела дадоа свој придонес во одбележувањето на 8 март денот на жената, рече авторката Наташа Митреска. Чинот е да се одбележи 8 март, да се промовираат малку женските автори во Охрид, роднокрајни автори, значи сите сме ние так, релативно познати или непознати, бидејќи знаеме поезијата, се помалку и помалку се чита. Се организираме секоја година за да ја прославиме женската поезија, додава Митреска. За празникот на жената, библиотеката Григор Прличев ќе традиционално организира поетска средба на авторки од Охридскиот регион. Оваа година со своето творештво се представија Елена Ангеловска, Даниела Илиоска, Зорица Илиоска, Роза Костеска, Наташа Митреска, Маја Мојсова и Жаклина Ристоска, рече Александра Белеска, директор на библиотеката. Секоја година, значи оние кои авторки библиотеката ги поканила, секоја година
се одзиваат на нашата покана и учествуваат на овие средби. Аз верувам дека и следните години ќе бидат уште успешни и уште побави. Посетеността беше голема, што докажува дека охријани сепак сакаат и имаат желбат да бидат дел од вакви културни настани. Убавиот збор успеа повторно да ги сближи нашите граѓани. На пијаното траги од малички прсти и траги од чекерчиња звездени прашинки. Остарувам. Пијанистката не ми го ремети мирот. Но каков би бил тој мир без неа? Уште една вест од светот. Харисон Форд претрпе авионска несреќа и се здоби со длабока рана на главата и посекотини на раката. Успешно бил опериран, а се спасил благодарение на фактот што не бил во првата предна кабина, туку се наоѓал во втората која што е отворена. Авионот паднал на 15 метри над стамбени домови. По претрпената авионска несреќа Харисон Форд бил опериран успешно во болница. Холивудскиот актер бил донесен во болница со фрактура на раката и порезни рани по главата, соопштил NBC. Тој ја скршил раката и е со непријатна длабока рана на главата. Се здобил и со други трауми, пишувало во официјалното соопштение. NBC забележува дека авионот на Форд се приземил на терен за голф на кој играле двајца лекари. Тие се нашле за лекарска помош која веднаш му ја пружиле на актерот. Форд се спасил за чудо по инцидентот само поради фактот дека го возел авионот од кабината на вториот пилот. Форд не бил во првата предна кабина на авион за обука, туку во втората која е отворена. Освен тоа, авионот паднал на 15 метри од стамбените домови. За малку инцидентот ќе требало да заврши со драматичен пресврт, соопштил CNN. Харисон Форд имал незгода со едномоторен двосет авион. Ryan ST-3KR, тој употребен во Втората светска војна како авион за обука на американските воздухопловни сили. Слободан Кајмаковскиот Струга во мај годинава ќе ја представува Македонија на К1 турнирот во кикбокс во Марсеј, Франција, и тоа како единствен репрезентативец од нашата земја. Кајмаковски освен во Струга, своји подготовки имал и во Хрватска, кој што во иднина ќе му послужи како одскочна даска за понатамошната кариера во овој спорт. Доколку го сакате активно да се занимавате со спорт кој ќе ви ја развие силата, ќе ви даде кондиција, ќе ви научи на самоконтрола и ќе ви ја зголеми концентрацијата. Доколку ви одговараат агресивни спортови, преферирате борбени вештини, а сакате да одберете спорт кој го обединува боксот, теквондото, каратето, но не е жесток како тајландскиот бокс и го дозволува сите удари, тогаш тоа е кикбоксот. Слободан на Кајмаковски веќе 11 години тренира во Струга, но своја обука имаше и надвор од нашата земја. Тренирам веќе едно 11 години. Уште откако почнав пред 11 години, почнав во Истава са Лавдеха. Значи, во Струга постои клуб под водство на Сотир Настовски, кој што ми беше тренер прв, кај што кај него научив се. Додатно си имам обучувано во Хрватска, во странство. Слободан Кајмаковски од Струга во К1 турниро на кикбокс ќе ја представува Македонија како единствен репрезентативец од нашата земја во Франција. На 23.5 имам закажан меч во Франција, во Марсеј. Значи, не е светско првенство, тоа е турнир, К1 турнир, кај што доаѓаме родните професионални борци. Имав чест преку мојот тренер од Хрватска да видам еден од нив. Се разбира че ја представим Македонија како стално. Се спремаме овдека со моите пријатели, тоа е тоа. За сите љубители на овој спорт, Струга веќе 10 години ви нуди такво нешто. Спортот е здравје, сила и моќ. Препораката на Одва телевизија е спортувајте. Синоќе во НБА лигата одиграни само два надпревари и на двата надпревари победи остварија домашните тимови. Чикаго во дербито ја совлада Оклахома, додека Портланд беше поуспешен од Далас. Повторно во центарот на вниманието беше бекот на Оклахома Расел Вестбрук. Ноќта помеѓу четвртокот и петокот во фокусот на вниманието повторно беше Расел Вестбрук, кој иако одигра уште една одлична партија, постигнувајќи 43 поени, на кој придодаде 8 скокови и 7 асистенции, не успеа да го спречи 28-миот сезонски пораз на својот тим. Подоваронни во дербито на вечерта беше тимот на Чикаго, кој иако играше без тројца играчи од стартната постава, успеа да ги совлада со 108-105. Покрај Вестбрук, солидна партија пружи и Бака, кој постигна 25 поени. Во победничкиот тим
тим најдобри поединци беа Миротич, кој постигна 26 поени, и Пау Гасол, кој на постигнатите 21 поен придодаде и 12 скокови. На победа на домашен терен се радуваше и Портланд, кој во не толку ефикасен надпревар славеше на тимот на Далас со резултат 94-75. Во новата 41-ва сезонска победа, со која се искачија на третата позиција во западната конференција, ги предводеа нивните двајца најдобри поединци Ламаркус Олдрич и Николас Батум, кои постигнаа по 17, односно 15 поени соодветно. Покрај скомбинираните 32 поени, двајцата остварија и по 12 скокови. Во поразениот гостински тим, кој изигра под своето ниво, достојни партии единствено пружија Монта Елис и Амаре Стадемајер со по 12 постигнати поени. Времето во Македонија ќе биде облачно преку денот со умерен повремено засилен северен ветер и со врнежи кои што ќе бидат поинтензивни во источните делови од земјата, особено преку ноќта кон сабота. На планините врнежите ќе бидат од снега, на југоисток од дожд. Повремено засилен северен ветер со слаби врнежи претежно од снег ќе има во сабота, а во недела ќе се задржи студено време со северен ветер и со услови за слаб снег од воисточните делови од земјата. Од понеделник следи променливо облачно, но стабилно време. На О2 следува метео. Почитувани, на телевизија О2 гледавте Дневник 1. Останете на оваа фреквенција. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија О2.